Ниски температури, застој на патиштата и снежна покривка поголема од 20 сантиметри. Ваква е сликата денеска во повеќе места низ Македонија, по студениот бран кој што го зафаќа Балканот. Најмногу снег денеска има во Маврово, Крушево, Битола. Во Скопје пак се уште е релативно суво, освен на некои повисоки места. Снегот денеска предизвика и застој на патиштата, особено на преминот кај Стража и планинскиот премин Ѓавато. Синоптичарите пак најавуваат нови снежни врнежи. Прогнозираат дека ледениот бран ќе се задржи и до почетокот на наредната недела, докога ќе има и минусни температури. Во текот на утрешниот ден во повеќето места, значи ќе провејува снег, а врнежи со слаб до умерен интензитет ќе има во југоисточните делови од земјата. Ќе дува исто така и утре умерен, долж повардарието засилен северен ветер, а дневните температури нема многу да се разликуваат од денешните и ќе се движат во интервал некаде од минус 6 до 1 степен. Во екот на студениот бран, лекарите предупредуваат дека наглите промени на температурите може да влијаат на здравјето на граѓаните, особено на хронично болните, а очекуваат поголем замав да земе и сезонскиот грип.